Втора лекция. Втора най-битна лекция. Втора най-битна лекция за корумпиран професор. Що е индекс? Односно индекс и негова примена. Що е индекс, колега? А книжка за оценки. Тоа е твоја лична штедна книжка, бе, брат. Значи, тоа не е обична хартија. Индексот е хартија од вредност. Значи, ќе ти дадам конкретен... Значи, знаеш ти како измислена штедната книжка? Ајде, молим. Први е измислен индексот, добро. Па митото и кој ги споеш тие две добиваш штедна книжка. Значи, индексот е штедна книжка. Еве, е, е, на вас да ви појасам, значи, ајде, индексот е штедна книжка. Од прва. Е, сега, еве ќе даваме конкретен пример. Јас сум професорот, ти си студентот, доаѓаш по 17-ти пат да полагаш. Ако паднеш овој пат, добро, губиш право на школување, на све губиш право. Треба да се самоубиеш. Ајде. Добре, професор. Добар ден, повели седи, ајде. Добре, ја те по 17-ти пат доаѓам. А маме да му мајка да толку ли си глуп? Не, па... Па не, професоре, ја... целиот материјал, скриптато што ми ја дадете, целата е на памет, ја знам, се знам. Све ли научи? Се научи. Не е битно што си научил, што си разбрал од овие 17 пати. А се тоа знам, е... се. Добро, ајде, сега ќе видиме, ајде влечи прашање. Ајде така, што е првото прашање? Првото прашање е, што е образование? А, така, многу во прашање. Што е образование, колега? Ова, кај сеја. Образование е... тоа е систем каде што... Не е тачно, не е систем. Друго? Дај, ајде, мал, ајде, молим те, побрзо, има други тука, чека. Тоа е, значи, тоа е систем на вредности... Вредности? Вредности, така, имаме напредок, добро е тоа. Вредности, какви вредности? Станува збор за интелектуални вредности. Какви интелектуални вредности? Не, зебај. Какви вредности? О, професоре, мислам дека е интелектуални, од кај да знам се. Не е интелектуални, дај друго. Помош? Два збора. Првиот збор. Вртење книга, знаење. Мок, тоа е идеја. Сила. Знаење, сила, мок, нешто. Знаењето е сила, знаењето е мок. Деве да му мајката, ви го исправа мозокот од тие кампањите да му мајка. А не е тоа. Не е тоа. Какви вредности, колега? Бизнис вредности. Образованието е систем на бизнис вредности, колега. За малку ќе го погодиш. За малку да, ќе го погодиш. Жими. Добре, ај второ. Жими дедо Тимито ќе го погодиш. Ајде сега. Второ прашање. Второ прашање, влечи. А, така. Шо е второто прашање? Шо е индекс? А, така, колега, шо е индекс? Сега учевме скоро, шо е индекс? Индекс, вака, па добро, тоа го знам. Индекс е книжка за оценки. Не е тачно. Друго? Дебе да му мајката се учат. Може ли помош праша републиката? Ајде праша републиката, ајде. Ајде ме, значи, тестерчињата, ворочињата, што ги немате, значи идеме конкретно прашање. Колегата многу му е битно, значи одиме со што е индекс под А, индекс под Б, индекс под В, што една книжка. Ајде, моло, имате 10 секунди. Заврши времето, колега, дали сакаш да го чуеш одговорот? Сакам да го чувам, да. Значи, еве го одговорот, 100% е одговорот од публиката, значи индекс е штедна. А, така. Добро. Дали тоа е твој конечен одговор? Мој конечен одговор под ваш една кришка. Ала, да ти е колега, честитам. Да, браво, да. Шо плеска да чека, уште едно прашање има. Е, не ли, толку, не ли? Влечи прашање. Ајде, извлечи го. Извлечи го, друго сум го извадил прашањето. Така. Последно и круцијално прашање за твојата иднина. Дали ќе преживееш или ќе се самоубиеш, сега ќе дознаеме, да не ти дое многу вака, наеднаш ќе те прашам од околу 500 евра имаш ли? Тебе те прашам, не ме гледа така бледо, не постове прашање, одговори 500 евра имаш ли, подај, имам под Б, немам под 3, ке се позајмам. Подај, имам под Б, немам под 3, ке се позајмам, 10, 9, 8, 7, 6, 3, 2, 1. Знам, пода, имам. Браво, честам, колега! Алава ти е! Алава ти е! Ајде, уплати тука. Уште едната книжка, ајде, уплати. Алава ти е. Ето га, фала. Честам. Ја, за крај на емисијата, ја сакам се благодарам на спонзорите. Кој ти спонзор? На мами и на тате. Шо ме спонзорира, шо родива какво теле како мене. Алада ти е. Шо имат пари за своето теле.
И много и фала на публиката, они много ми помогна, стварно, алал да е, бива ги. И мене ми е много драго, шо учествувам ова и вашиот квиз, шо се вика, кој професор сака да биде милионер? Благодарам, колега!